Добар ден, добар вечер. Денес ќе зборуваме за нешто што една класична македонска ситуација во основа. Охридскиот рамковен договор 25 години подоцна. Значи, некој го слави, прават конференции, во принцип не постои разумен текст кој го разбира, кој што вика Желјо Желјев за една теза, пред да ја свртите другата страница, нешто да славите, треба да ја прочитате. Тој во овие 25 години направи кариера за еден од најуспешните договори за решавање на етнички конфликти во регионот, како таков се препорачуваше од Црна Гора во Косово за решавање на некои проблеми, за разлика од Дејтонскиот се покажа кој е мировен договор, но е катастрофа за градење на држава. Охридскиот се покажа државо градителски условно, договор кој може да изгради држава. Нормално дека тој не е договор кој може целосно државата да се изгради, но може со корекција на уставот, така во една комбинација заедно да биде стабилна мултикултурна демократија и што во основа се докажа во праксата. Но овие 25 години во Македонија практично немаме различни две истории за него. Едни го ВМРО-вци најчесто таа групација македонска потврда го со цинизам го цитира, со дистанца, не разбирајќи го целосно, дури прескакајќи го цитатите. Во емисиите за 35 години македонска независност го нема Охридскиот преспанскиот договор. Имате некој видео како туристичка агенција за Македонија го направила. Но тоа покажува определен политички став кон основните пилари на кои државата се заснива, која владеете, а кои не знаете што всушност владеете. Што стално го повторуваме за ВМРО-вци. Од друга страна, значи, македонците со дистанца, со непознавање, со скепса, но благо од 0,5% кога се донесе поддршка кај македонската јавност, порасна после 10 години до фантастични 62% поддршка кај македонците. Кај албанците секогаш имал поддршка горе-долу висока, но кај македонците интересно е таа јавност го поддржува, дури и не разбирајќи го како символ, третирајќи го дека не е така како што зборат ВМРО-вци лош, не ја етнизира државата, некој ја изгради на некој, ја стабилизира на некој начин. Меѓутоа, фрапантно е тоа колку не знаат за што зборуваат. Дуи од друга страна, кој не учествуваше воопшто практично во дизајнот на Охридски договор, го прави од него символ, повторно не читајќи по онаа концепција на Желев што пише у него, туку тој е символ на некоја нивна победа, на некој успех во таа герилска војна или герилска окупација која направија на почетокот. И од таа смисла зборуваат повеќе за дух и за една нова Македонија во која они се актери, кои они беа актери. И ги избриша другите политички елити на албанците, за жал, кои беа многу поквалификувани и со големо искуство за партиципација во македонскиот политички живот. На Дуи му требаше 10-15 години да изгради пристојна политичка екипа која може да репрезентира во влада нормално. Од првите години беа многу раф, многу груби, многу непознавачи на целата технологија на политичко владење, па и во Македонија нормално. Во таа смисла состојбата, да сумираме, типично македонска е прифатен и неприфатен, со скепса, со незнаење, во основа конфузија, која трае веќе 25 години. Инаку, каков е тој договор право? Значи, и на што се базира? Што тој договор всушност реши? Фаталното прашање што ни се случи 2001 година, или што ни се случи, дали можеме до единствена историја и фактографија на настаните да дојдеме, и македонската и албанската во основна страна, кој владее денеска на јавна сцена, не е толку фатално како што не е толку деридијански подложно на интерпретации невозможни колку се чини, и можни се горе-долу јасно фактографски некакви интерпретации кои не би биле спорни. Сега може некој да не ги прифаќа или не, но фактографски не може да ги негира дека се случи. Ние по таа линија ќе се обидеме да објасниме
што се случи, на кој врв Охридскиот договор успеа да го реши таа пирамидална криза. Фактори кои треба да се анализираат за тоа што се случи е војната во Косово, всушност нејзиното завршување и прелевање на дел од воените групации во Македонија и практично иницирање на конфликтот. Конфликтот се иницираше од нив. Не автоктоно од македонските албанци внатре во Македонија. Тие потоа го запалија тој оген, па потоа поради начинот на кој расправа беше скоро невозможно за македонските албански политички елити да бидат против, па тие, иако тоа крајно непријатно го примија како де факто нивно бришење од политичка сцена, мораа реторички да го прифатат и потоа сите ја пеа истата песна. Учека, она и останатото. Значи, прво е војната во Косово и незиното завршување и прелевање во Македонија. Втор фактор е правата и статусот на албанците како заедница во Уставот од 1991 година. Дали тоа е причина или не, или тоа се моделски прави како причина за да се оправда де факто овој првиот воен удар, бидејќи за борба за правата во принцип во меѓународното право, дебата и политички односи никогаш не е оправдување војната. И во случајот на агресијата кон Украина, правата на русите како малцинство не може да е причина за таква агресија на Русија, оправдана причина, кој сака тоа да го каже. Секогаш е тоа процес кој може да се избори дипломатски. Секогаш. При влез на Украина во Европска Унија, НАТО и така натака, тој систем на малцинска инсуфициенција на права за некоја заедница, како што се русите, може да се избори. Значи, војната не може да биде причина за оправдана причина за никоја промена, бидејќи после војната состојбата е многу различна. Ако еднаш крв се пролее, е многу различна од претходната. Многу потешка за хендлување. Значи, втората точка е правата и статусот на албанците како заедница во Уставот 1991. Третиот фактор е интересот на меѓународната заедница за непроширување на војната во бивша Југославија кон Македонија. Значи, имаше голем интерес, голем фокус, поради што притисокот на американците и меѓународната заедница веднаш да се опре судирот е голем. Таа успева да го трансформира судирот. Најважното при судирите дали може таа војна од етнички, парасистички вокабулар, наратив или борба за земја да се трансформира во нешто друго што може да се преговара. Тоа ни успеа да го направат. Ја трансформира тој судир, таа борба од почетокот во борба за права и конституционални решенија, зашто може да се преговара. И зашто практично Охридскиот договор беа преговорите во Охрид. Значи, интересот на меѓународната заедница, фокусот е голем, тоа е многу голем фактор. Ако не е голем, ќе ве остават да скапувате и да крварите до крај. Четвртиот фактор е внатрешната политичка поделба во Македонија и квалитетот на политичките елити во Македонија. Имено тогаш постоеше еден ужасен конфликт натре, па потоа се создаде меѓу опозицијата и тогашната влада на Љупчо Георгиевски и ДПА, ВМРО и ДПА. Потоа се создаде коалициона влада која не функционираше добро. Министерството за одбрана е една тиква, внатрешни работи со Љубе во друга тиква. Председателот Трајковски беше тотално изолиран и од едните и од другите. Може тоа ништо сакаат се да кажат, посебно од полицијата, али и од војската. И ние си седевме као советници на Трајковски за овие прашања за Охридскиот договор во неговиот кабинет по цел ден, слушајќи ги разните информации, без директно обраќање до Трајковски како врховен командант на било кого. Во тој период на почетокот беше тоа ужасна подела, која нормално се одрази по капацитетот на македонската држава да одговори на предизвикот кога беше на граница предизвикот од Косово кон Македонија. Таа се покажа тотално неспособна да се организира и таа цена ја плати со расширување на конфликтот до Арачиново, практично околу Скопје. Да се вратам на Уставот, бидејќи тоа прашање кој е дел од македонските интелектуалци, моделски гледајќи го ова,
мојот пријател Денко Малевски, например, обожавател на таа концепција, е причина бидејќи уставот бил као наводно устав на хомогена држава. Тоа не е точно. Мислам, уставот можеше да биде Липхардовски устав 91 година, па прелевањето на конфликтот ќе се случеше. И ќе имавме барање за федерација. Така што уставот, каков и да бил тогаш, не би ја спречил почетокот на конфликтот 2001 година. Тоа е прво. А второ, он не е устав на хомогена држава во ниеден момент. Тоа е устав со висок степен на заштита на права на малцинства или различни заедници, кој со Охридскиот договор само во 3 точки се коригираше, али не се направи нов устав. Ниту некоја базична пилар, основа на тој устав се промени. Се коригира правата на јазични во членот 7, се воспостави еден систем малку по-јасен на локална самоуправа, или што би рекол Бадинтер, локална демократија, и не со уставот, туку со законите, се воспостави еден по-ургентен, брз, структуриран начин на инклузија на првенствено албанците, но и на другите малцинства во државната администрација. Но тоа не е уставно решение, тоа е со закон. Значи, овие две корекции во уставот и вклучување на една дефанзивна техника на гласање, која нарекуваме двојно гласање, Бадинтерово гласање, кој треба да ја заштити малцинската заедница од прегласување во прашањата кои се директно нивни, како културно-идентитетски прашања, тоа се тие листа од 45 закона, треба да биде со двојно мнозинство, Бадинтерово гласање, еден многу успешен модел, кој во концептите на консоцијална демократија е оригинерен, но нашите не знаат да го продаат, бидејќи се, како ќе кажам, уставни трупци. За тоа што е важно, што не е важно, и што владеат, што не владеат, тие го мразат него, затоа не може да го предаваат и да го продадат како важна институција. Дефанзивното Бадинтерово гласање во парламентот. Тие две корекции мали не може да му дадат да фрла сенка врз уставот како устав од еден модел кој се пребацил устав од трет модел. Тоа нема шанси. Тоа е моделско црно-бело размислување кое погрешно алоцира причината за војната. Овие моменти, доколку не беше Косово, моја теза е дека ние немавме да имаме конфликт од овој тип. 2001 година ќе имавме расправи кои течеа со Вандерштул, со Герда Аренс за правата на албанците, согласно и промена на уставот, како што со Охридски се случи, но може ќе беа подолги, но немаше да и ќе се случеше ова што го има во Охридскиот договор секако, моје убедување, но немаше да има војна и последиците од војната немаше да има. Исто така, политичките елити на албанците, кои беа многу квалитетни, ПДП, па и ДПА, беа избришани со Охридскиот договор, дојдоа сосема други албанци надвор од тој концепт на политичко искуство и беше долг период на реконсилијација, да ни да научат едноставно да владеат и да расправаат, да разговараат натре во владата. Велам, на тој му требаше десетина години да изгради таква политичка елита. Тоа се тие моменти кои беа причини за војната. Значи, тоа се случи, тој прилев. Ако ги следите комуникејата, што е важно во тој процес, како се трансформираше конфликтот. Од почетокот, тоа прелевање на конфликтот од Косово беше прилично расистичко и тоа беше борба за земја. Ако го следите изворите на комуникејата до комуникето број 7, тоа беше нешто со што не може да се преговара. Ние со словените не можеме да живееме на истата територија, ова се наши територии, мораме да ги изчистиме нив. И во таа смисла беа дури и расистички теории. Дури кога притиснаа и влегоа меѓународната заедница во кој и ги контролира во еден дел има влијание врз овие геrilски движења од Косово, тие заедно со македонските веќе групации кои им се придружува, го трансформираа вокабуларот после комуникето 7 во борба за права. Сега више не е земја, сега више не се проблем словените,
со кои треба да делиме, туку се нашиот статус и нашите права да се подобрат. И тогаш ситуацијата станува преговорлива. Можност за договор станува после тоа. Тоа се случи. Ништо драматично повеќе, ништо драматично различно. Еден конфликт се трансформира во друг, тој не е ништо неоригинерен, туку е вметнат на некој начин, потоа се поврза со внатрешните сили на кои беа незадоволни од тој статус, но тие се секако помалку доминантни, повеќе диаспората као албанците доминантна и некои луѓе од некои движења од Косово. И тоа заврши со еден успешен процес на договарање кој го нарекуваме Охридски преговори и заврши успешно со Охридскиот договор. Кај овие преговори етнички многу е редок успех, затоа се оправдано слави решењето во Охридскиот договор како меѓународен успех, бидејќи ретко успеваат. Стално војните се реотвараат, конфликтите се замрзнуваат, а место да се решат. Така натака, овдека беше решавањето онака баш. Тоа беше заради притисокот и на некој начин шатл дипломатијата на американците пред се и на Европската унија заедно со оние. Шатл дипломатија значи дипломатија на голем притисок. Тоа што се случуваше во Босна можда уште пожестоко, овдека се случи помалку жестоко на еден процедурален повеќе план, но меѓутоа исто така присутно. Шатл дипломатија е на присуство на еден жесток меѓународен притисок прашањето да се реши. Составот, процесот на договарање во сораѓањето на Охридскиот договор беше, ова е тој состав, се фотки, например, кои на ниедна конференција, на ниедна расправа за Охридски никој никогаш не ги покажал, бидејќи не знаат што да кажат врска со нив. Тамо нема нивни луѓе или кои луѓе кои денеска нешто ке расправаат општо за Охридскиот не познавајќи го. Гледате, тука е македонската делегација и од лева страна е меѓународната заедно со Ван дер Стул. Тамо се битни Джеймс Пердју, кој е американски булдошер од таа област, но главен Лиотар од француската групација, но главен експерт во групата е на госпоѓа која се вика Лаурел Милер. На другата слика можеби подобро се познава со уште една. Тоа е таа до Ван дер Стул седи. Таа госпоѓа практично заедно со нас, со мене и Владо, успева член по член да го дизајнира, барем тамо каде што е најспорно. Оние што се општи членови и вообичајни колоквијални членови на договорот ги правеа автоматски, тие не беа спорни, но спорните ги договаравме со неа и со овој господин Герман, тој германски експерт на крајот на масата. Ван дер Стул беше тука заедно да покаже поддршка, да покаже дека неговите претходни разговори со министрите, со мене и со министерката за култура, некако се втопуваат во преговориве, во Охридските преговори, дека се дел од нив, дека ниста линија сме се расправале. Значи, Пердју, Лиотар, Лаурер Милер и германскиот експерт, сега не можам се сетам неговото име. Од друга страна, партиите беа СДСМ, врати ја првата слика, ако не ти е тешко. Да, тука се групациите со Лазар Китановски, Никола Поповски, Бранко Црвенковски, ДПМН со Доста Димовска и Ѓорчев, Љупчо Георгиевски. Некои други луѓе доаѓаа тамо, обвинителот доаѓаа, се шетаа во Охрид, доаѓаа и одеа доаѓаа, меѓутоа во принцип сите се држаа како да е тоа некое бебе од катран со кој они не сакат да се поврзат, бидејќи е многу непопуларно кај македонците да се преговара, изгледаше као предавничка ситуација и никој не сакаше посебно се лепи. Ова е една релаксирана ситуација која се предоговара, а некои работи меѓутоа во дворот на Вила Билјана во Охрид, пак скоро целата групација е тамо, измешана. Врати ја втората слика од
Да, ова е разговорите посебно со албанците. Сега тука сакам да кажем како процесот течеше. Можеш да оставиш неа. Ние не разговаравме заедно, седнати како за првото сликање. Сите на маса, македонска, албанска делегација и странци. Туку разговаравме сите посебно. Значи, разговаравме прво со експертите, јас, Владо, Милер, германциве, околу структурата на така наречениот член направен на non-paper. Non-paper значи членот постои на хартија, ама не пишува, никој го предлага, ни дали е конечен. Не е конечен, само треба да се види, тој е работен член. И сега, јас одам со таквиот член, врати некој од сликите, ќе ти покажам, 4 или 5 во собата за клавирот. Ето, ова е нашата на СДСМ на горниот спрат собата со клавирот, така ја викавме. Тука сега ги објаснуваме што значи членот. Со нашивов, дека додуши и ВМРО-ците се воен дел. Што значи тој? У принцип, сега тоа паѓаше се на мене да го објаснам што тоа значи, што секој збор значи, дал може тука на некој збор да направиме подобро решение, послабо решение. Е Лазар Китановски со грб Светен Џорчев и Бранко Никола, Љупчо и јас. И сега тоа така одеше со секој битен член. Разговори за членот и потоа се враќаше кај американците, да речеме, нашиот предлог или корекција на членот. Они го контактира албанскиот камп и албанскиот камп кој не беше присутен на масата, а тоа е сегашниот ДУИ, уствари герилата. Они одеа тамо, некој од нив одеше тамо, таа делегација им кажуваше дека ова е тој член, битните членови за јазик, например, за локална самоуправа, дека тоа е окей, максимум што може да се постигне, никој никого не лаже, тоа е добро, ние стоиме за тоа, американците тврдеа, и тогаш албанците го прифаќаа тоа, не дискутираа многу. Така што практично се водеше американците или странците, али веглавно американците, да не се лажеме, го водеа тој мост према албанците. Према албанците кои седеа на маса, тоа е ДПА и ПДП, и албанците кои не седеа на маса, но беа фактор со тоа што ја водеа конфликтот и војната, и се во планина, например. И тоа така одеше за сите битни членови. А членовите беа клучни, кои се прекинуваа, дури преговорите па траеа, беа членот 7 во Уставот, односно деловите за јазикот, изборот на министерот, изборот за локалниот шеф на полицијата, на кој начин се води концептот на локална самоуправа или локална демократија според Бадинтер, и регрутацијата на припадници на малцинствата, односно на заедниците, потоа во државната администрација, со кое темпо, пред се во полицијата и војската, па потоа и во другите делови, со кое темпо и на кој начин ќе биде организирана. Бадинтеровото гласање, заедно со конститутивните правници Милер и Германецов, го решававме, и тоа така траеше скоро до крајот. Така одеше тој процес. Сега каков е тој договор во основа, кој ќе го видите? Што е, дали е мировен, дали е меѓународен, каков е тој акт? Значи, Охридскиот договор е политички акт од внатрешен карактер. Не е меѓународен договор и не е мировен договор. Бидејќи не беше прогласена ниту војна состојба во Македонија, па тоа да биде мировен договор, туку е политички акт од внатрешен карактер со правни реперкусии. Има правни решенија во себе. Значи, не се само политички декларации, што сакаме да направиме, што не, туку има правни решенија. Неговото подпишување беше заедно со оваа силна меѓународна посредувачка мисија, Пердју Лиотар, и тоа е гаранција дека тој ќе биде почитуван од страните, бидејќи многу важен проблем на договорот од овој тип е дека тој во имплементација знае да закочи, да не се спроведува или поради незадоволството од страните од него, или поради барање на посебни права, односно посебни пари за тоа да се реализира. Најчесто од договорите од овој тип 25% се реализира успешно, а од тие 25% 1/3 може вистински да заживе. Значи, тоа е стварно минимум од минимумот.
колку се успешни. Охридски спаѓа од тие успешни договори. Карактеристика за концептот на договорот, се за тоа никој не расправа, беше јасно дистанцирање од Дејтон и концептот во Босна, или од концептот на така нареченото решавање на етничките прашања кои се поврзани со поделба на државата во федерација или во типови на општини кои се концентрираат по етничка основа во региони. Значи, таков систем многу јасно се напушти. Свесно, бидејќи, не заради тоа што македонската страна не го сакаше, или беше многу силна да му се противни, резултатот на таквата политика во Босна. Резултатот во Босна на таквото врзување на етничките права за територија беше дополнително етничко чистење во територијата која беше дадена на србите или на босанците или на хрватите. Они ги дочистуваа другите од својата територија за да не бидат мултикултурни, него да бидат чисти. Така да тоа е еден карциномен, малиген процес кој во овој случај никако не сакаше да биде предмет на решавање. Сега, значи, етничките права се врзува функционално за носителот, како припадник на заедниците, а не за територијата на која живее. Нормално, кај локалните заедници има серија на права кои припаѓаат на локалните заедници, но не се концепт на скалеста подела на власта со федерацијата, туку се стандардни локални права, употреба на јазик, финансиска автономија и така натаму. Значи, овој тип на подела територијална се избегна, имаме централна власт и општини, немаме срединствен степен, ниту некаква друга подела. Тоа беше свесна. И знаете како тоа го направија? Тоа е таа шатл дипломатија, се враќам назад на техниката на правење. Американците тоа не го направија со давање на нас простор да дискутираме што ни мислиме дека е добро. Сега македонската страна, кој почна војната, па ајде ова, па на албанците ова им дадовме, она имаме, она немаме, они не се дадоа и така натака. Па војната од Косово се прелија, бла бла бла, историски наративи. Сега приказни наново ќе се слушаа на долго и широко во Охрид. Албанци во своја страна биле стално дискриминирани, бла бла, не можело со мирно, можело вака, можело вака. Тие приказни они ги пресекоа. И ни дадоа папир. Вака, А4 формат, бел папир. Овој не е бел, али бел папир. И за вика на македонската страна напишите 3 или 4 ваши приоритета од договорот. Што сакате прво, најважно, второ, трето да добиете. За вас што е најважно. Не гачки 10 приказни историски кој е крив, кој не е крив. Кај биле албанците у 19 век, кај се сеа и таа теза. И на албанците исто. Заедно со американците, веројатно тоа го работеле, но не е важно, исто ти го дадат. И сега, кога јас го однесов, вратија сликата во собата кај клавирот, или после тоа, тој лист хартија, кај македонската страна, викам сега што ќе правиме ние, што е ние наш најважно. И ќе видите, нема, треба да напишеме 3 работи најважни. Нема дискусија сега, приказни и гачки. Ни ВМРО-вски, ни СДСМ-овски. И ќе видите веднаш сите, одеднаш и ВМРО-вци и СДСМ-овци, одма се сложија дека за нас е најважна унитарниот карактер на државата. Значи, таа да не биде федерација, бидејќи е мала, туку да биде единствена држава. Тоа е прв приоритет. Број 1. Гледате како ќе ве притиснат работите? Ако не ве притиснеа, гачки ќе кажувавте. Притиснат, рационализирате од одмah. Работава е дојдена до крај, немој да се глупираме сега, ние што ни е најважно нас? И унитарна држава ќе напиши. Потоа, второ е дека таа унитарна држава треба да биде обележена со македонската култура предоминантна. Кај македонците тоа е присутно, значи тука е јазикот.
македонскиот да биде ваков, да биде онаков, албанскиот да биде само во школи и така за македонци. Трето, нели локалната самоуправа и тој елемент да не се скалесто, да не оди, па да не биде индиректна федерализација или етнизација. И толку. Друго, три приоритета направив. Не знам колку направиле албанциве. Седнавме со странските експерти, им ги дадовме тие приоритети, ден-два пауза беше, одмор, и потоа дојдовме да расправаме како они реагираат на тоа. Како реагираат? Реагираат вака. Они нашиот приоритет, прв унитарна држава го прифаќаат. Вика, добро, тоа мислиме и ние, дека Македонија е мала, не може ова со Босна, беше катастрофа, како искочи. Тоа ако Македонија нема да се случи, вие немате ни таква традиција, имате и традиција на заедничко живење и работење, значи унитарна држава да. Со еден степен на локална самоуправа. Но, кај вториот приоритет, нашиот јазик е, вика, тука вие неоправдано и неразбирливо сте тврди. Вие на вториот приоритет кај јазикот ке попуштите и согласно, а тоа нема да ви биде вас тешко, нас не вика, затоа што вие со Уставот на Југославија од 1974 година, вие тие права за албанците ги имате. Вие во 91 се повлекувате од тие права и го заоштрувате статусот на употреба на јазикот. Што е точно, бидејќи ние расправавме во Уставна комисија и никој не сакаше да не можеме да избориме да имаме исто решение за јазикот на албанците во собрание како што имавме претходно. И тука ја стварно направивме чекор назад. Сега они тука не притисна. Вика, тука вие имате решение со кое сте живееле 30 години. И тоа решение, сега ние малку попрецизно може да ќе оформулираме. Тоа е решението од членот 7. Значи, употреба на албанскиот јазик во собрание било можно и со Уставот 74-та, но тоа може би не се користело и може би било општо речено. Има право, ама не конкретно каде во собрание на говорница, во комисии или како, тоа не било решено тогаш. Али имале право на тоа. Што они го користели, не го користели, да друга работа. Сега, во решенијата на Уставниот, односно на Охридскиот, а и во Уставот после тоа, се вметнува тоа проширување на правата на употреба на албанскиот јазик во собрание со малку поконкретно како тоа ќе изгледа во Уставот и како тоа дека може и во комисии да се расправа, дека тоа може хоризонтално, значи во работата на собранието, во службениот весник, издавање на јазик, значи тоа практично малку поконкретно се решава. Но субстанцијално е тоа нешто што ние сме го искусиле. Не беше што ќе паднат у несвес овие што вика, нов устав е тоа, ова е концептот бил, уставот бил на хомогена држава, сега бил друг, што е друг. Ова е корекција на едно право во еден член. Ние со амандмани имаме колку? 20 амандмани, 21 корекции. Значи, таква драма е за да оправдат некој концепт на критика на Уставот 91 неоснован. Третиот столб се, осем јазикот и локалната самоуправа, третиот столб е агенда на поинтензивна инклузивност на заедниците во системот, што е стварно наш хендикеп, бидејќи на албанците, па и да не зборам за ромите, турците и другите, осем србите и власите кои беа присутни во системот, а во некои министерства и делови од администрацијата и презастапени преку својот процент во населението. Сите други, посебно муслимански малцинства, претежно со муслиманска религија, беа малку застапени, инфериорно малку, скандалозно малку, а тие луѓе се наши државјани, нормално имаат права од таа администрација, плаќаат порез, односно данок на таа држава, и тоа немаше никако се брани. Сега проблемот е како тоа да го изведете брзо или во еден забрзан систем. Инаку може да речете, окей, но еве сега кој е добар, кој не е добар, следните 20 години ќе го поправиме. Не така. Они не ве пуштаат така да правите, него да видиме што можете вие за 6 месеци да направите. За една година после Охридскиот да направите.
Значи системот е притисок по таа насока и тоа е тој систем кој не беше во Охридскиот беше присутен, но не во уставот посебно, дека засилената заедно присуство во полицијата и војската ќе биде преку тренинзи во кои ќе бидат вклучени странски експерти во 6 месеци, во тренинзи од кратки 6 месеци курсеви за полицајци и за војници, ќе се отвори нели финанси, царината, кај што беа заинтересирани посебно албанците, за тоа е поинтензивен инклузивен процес. И тоа е тоа понатака што се вика по рамковен се примени. И што е тука проблемот? Сега проблемот е како да се држите квалитет на луѓето кои така брзо учат, за 6 месеци треба да стане полицаец, и истовремено да го спремите за една нормално вршење на служба. Дали он може да се утренира? Сега тука нормално драми ако правите, никогаш не можете да кажете дека со 6 месеци може полицаецот навистина да се утренира, али ако правите драми, треба да почнете, треба тој процес да го отворите. И тој се отвори. И има корекции значајни до сега, например во Министерството за внатрешни се дигнати 12-13% вајда. Во некои други министерства, кои што е на дворешни, па до 20, финанси, царина, исто така. Тие резултати се постигнати. Поголем проблем се ромската заедница и нивната партиципација сега, отколку бошњачката, например, турската, отколку албанската, но тој процес се отвори. Тамо се отвори еден проблем заедно со тој процес. Имено, рамковниот договор не можеше да ја реши партизацијата на регрудацијата. Тоа не можеше да го реши, а требаше да го реши. Тука во тој дел можеше да го коригираме ние ако сакаме, но партиите немаа волја тоа, бидејќи партизацијата е интерес на сите партии кои ќе дојдат на власт да своите луѓе ги вработуваат и тука нема шанси да ги притискате многу, ќе ви одговорат со отфрлање. Инаку овој тип на партизација, значи влезот на албанците во администрацијата, почна да биде само прашање на членство во ДУИ. Значи само членови на ДУИ. Кај мене доаѓаа, например, студенти на право со албанци со просек 8-9. Вика професори, ние не можеме со нашиот просек да влеземе директно, мора да станеме члени на партија, тоа е трагедија. Тоа беше за албанците трагедија, бидејќи нивниот послаб кадар партиски влегува, а добрите одлични студенти со албанско потекло не влегуваат или мора да станат ги сила да станат партиски членови, што е злосторство на некој начин. Меѓутоа, тоа можеше, а не беше решено. Тој проблем може да се реши и понатака. Останува отворен. Например, при влез во такви соодветни курсеви, односно конкурси кои се отворени и за припадниците на етничките заедници, може да биде услов дека меѓународната заедница преку определени комисии на Европската унија кои се бават со административни прашања, нивни членови да бидат секогаш присутни во нашите комисии за избор. Така што тие ќе не може да дозволат дека слаби кандидати ќе поминуваат затоа што се партиски членови. Тоа е прашање на албанците меѓу нив. Не е тоа на албанската квота, например, македонците не им конкурираат. Тоа се албанци, добри или послаби во школа. И тука може да бидат многу во влијание меѓународни, ако се отворат комисиите, но тоа владите никако не сакаат да го направат, чувајќи ги тие привилегии за партиите за себе. Тоа е точка на слабост. И втора точка голема, таа е поголема на слабост на Охридскиот договор, беше што тој договор е одличен договор. Дури и преуспешен договор. Меѓутоа, тој треба да има една последна завршна фаза на помирување. Заедниците мора да отворат еден процес, посебно кога имале конфликт претходно, каков и да е, ова е нискоинтензивен конфликт, не бил како некаков бунт, да речеме, или востание се третира по меѓународно право, insurgency, сепак некаков процес на помирување мора да се случува. Значи, мора овие процеси што ги расправавме сега да влезат у учебници, кога се опишува Охридскиот договор и што стана 2001 година. Тоа мора да помине мирно, со аргументи, дали да, дали не. Може да има интерпретација од страна албанците различна. Тоа може да се случува и двете интерпретации може да стојат во учебниците.
Мора да почнеме да градиме некоја полузаедничка историја, дури и со алтернативи да е, но сепак заедничка историја за тоа што се случило. Потоа има ситуации кај што има раселени се уште луѓе кои од местата се селиле, не се вратиле, те имаат имот тамо. Мора има меѓу македонците од Кумановско раселени 700-800 луѓе кои не им се знае по судбината. Има ситуации каде што се направени и воени злосторства, каде што има тогашната полиција на љубе со некои интервенции кон албанците, албанските паравоени групи кон некои мавровските работници и други останаа незавршени. Тие на некој начин мора процедурално да се завршат. Не мора со некои спектакуларни казни и казнувања, но мора тој процес да се заврши, треба да се види, може да треба да се најдат и коските и гробите на луѓето кои загинале, да може да им се вратат на нивните семејства. Значи, тој тип на помирување, преку ово тврдо помирување, реконсилијација, мора да биде завршена и тогаш нема да има тензии околу тоа што ни се случило или барање на втори полувремиња, како што ВМРО-ците сега на власт во кампања влегува изборна. По свесту, околу договорот, врти ги сликите уште, оние последните, Охридскиот договор направи меѓународна кариера. Тој се слави како најдобар договор во регионот, кој ја изгради, ја стабилизира државата. Таа се стабилизира и поради своите традиции на заедничко живење меѓу македонците и албанците, не само од Охридскиот, али Охридскиот беше значаен чекор напред со уставните промени. И тие се сега, договорот треба на некој начин не да се шутка или да се третира како во смисла на договор кој е тука само као символичен акт на победа, па треба да се толкува на невозможни начини и да се земе како алатка за подкусурување, некој го третира вака, друг така, туку дека тој договор има некои одредби кои се цврсти и кои треба да се почитуваат такви какви што се, например, кај употребата на јазикот. Не треба да се прави компромис за да се додвори една партија на друга. Ако во меѓународна употреба се користи македонскиот јазик, треба да се прифати да се користи тој. Не да се шверцува сега друг јазик во тоа, па прави конфликт, па се создава енергија, ама тоа е као во духот. Не е тоа во духот. Договорот има точно решение за тоа и треба тоа решение да се почитува. Посебно кога групациите се со различна култура, не можат баш да се разберат директно, тогаш ако имаат договор, треба стриктно до него да се држат, не да го толкуваат како нив им изгледа. Тоа е многу важно. Бидејќи некој пат од партиските причини го толкуваат на начин што потоа има проблеми. Кај така наречениот закон за јазици има така. СДСМ им попуштил, тие со законот за јазици го терале сегде кај што можеле, потоа Венецијската комисија реагирала за некои решенја кои се апсурдни, сега имаме проблем. Сега е нападнат целиот закон за јазици, а не треба да биде нападнат. Можда една-две одредби може да се коригираат. Тој тип на комотно шетање во интерпретација на договорот не треба да има. Треба да се држиме цврсто до договорот, го имаме како значаен акт кој гради држава и кој треба да го чуваме во таа смисла. Една од причините дали може тоа да го прават, тоа е и неквалификувана дебата околу договор. Сега имаше една конференција на владата, вие не можете видите ништо паметно кажано, осем генерални комплименти за договорот, дека е значаен, дека бил важен, бла-бла, и дека со тоа почнала некоја нова историја на Македонија, влез во Европска унија, НАТО и така натака. Наместо да влезат да решат зашто е важен, кои се тие елементи што се важни, како е мултикултурата вклопена, како се решени некои прашања. Во таа смисла и нормално поради тоа, ако ги забележите во ниедна прослава, ниедна конференција, актерите, тие што го пишувале Охридскиот договор, не ги викаат. Мени Владо, не викаат нигде. Значи, моја викнат некого 10, ке го викнат некој што од надвор, што прв пат ке го чита али овие двајца не. Значи, тоа покажува како македонската јавност,
македонската интелектуална па и политичка јавност ја ги третира сопствените корени и вредности на кои стои. Добро, ние тоа ќе преживееме, поише е смешно и глупаво отколку што е тажно, али е многу забележливо и многу прилично вулгарно покажува кој ниво на култура имаме околу сопствените темели. Ете, благодарам. Толку за денес.